Законот за јазиците не прекршува членови од Уставот, ниту пак ги загрозува правата на граѓаните. Напротив, го унапредува и подобрува животот на поединецот кој сам ќе избира на кој јазик ќе општи во својата заедница, да може подобро да комуницира со институциите во државата, истакна денеска од Охрид премиерот Зоран Заев. Двојазичност на цела територија нема, а одредбите од законското решение се согласно членот 5 од Уставот. Новиот закон има за цел да ја унапреди и прошири употребата на јазиците во сите заедници, но првенствено да ја прошири употребата на службениот, што го зборуваат 20% од граѓаните, рече премиерот Заев, кој нагласи дека во иднина употребата на јазиците ќе зависи исклучиво од законот, а не од тоа која раководи институцијата. Законот, согласно ова, ја проширува употребата на јазиците во институциите и ќе овозможи на граѓаните да комуницираат со државните институции на својот мајчин јазик. Владата на Република Македонија со ова овозможува на сите граѓани полесно и поефикасно да ги остваруваат своите уставни права. Никој не мора да учи друг јазик ако тоа не го сака, освен ако го посакува, и апсолутно казните во законот кои што се предвидени за институциите. Реков, понатаму употребата на албанскиот јазик, така и на помалку бројните заедници, нема да зависи од тоа која води сама институција. Сега ќе зависи од закон. И понатаму прв јазик за службена употреба е македонскиот со неговото кирилично писмо. Албански ќе зборува секој граѓанин што сака и што го познава, а казните предвидени во законот ќе бидат само за институциите. За двојазичните банкноти и амблеми на војската и полицијата, допрва ќе одлучува Венецијанската комисија. Секој граѓанин кој што е по етничка припадност македонец на територијата на Република Македонија се обраќа на македонскиот јазик на секаде, вклучително и во општините каде што се општините 20%. Или истовремено ако граѓаните на пример се роми и тоа се случува во шуторизери, сега со закон е уредено го имаат покрај на македонскиот јазик употребата и на ромскиот јазик. Но ако граѓанин се стекне пример во Гевгелија и е во албанско етничко потекло и е во незгодна состојба, тоа право е меѓународно право. Има право да се обрати на албански јазик до центарот за социјални работи, преведувачкиот тим во Скопје ќе го направи преводот на албански јазик и ќе му даде одговор на албански јазик. Според вице-премиерот за спроведување на рамковниот договор Хасби Лика, пак одлуката да се усвои законот за јазици покажала дека владата е подготвена за придвижување на работите понапред. Минатата седмица оваа влада постигна еден важен договор за добрососедски односи со Република Бугарија. Заедно со вчерашната одлука, таа демонстрира подготвеност да ги води процесите во државата во посакувана насока. Но опозицијската ВМРО-ДПМНЕ и понатаму остро го коментира законот, како штетен и разнебитувачки за земјава спротивен на Уставот. Од партијата вела дека нивните пратеници нема да го гласаат. Доволно е да го видите првиот член од законот за двојазична Македонија, кој го предлагаат Заев, Хасби Лика и Радмила Шетиринска, и ќе видите дека овој закон и овој член се коси со уставните норми од Уставот на Република Македонија. Ние не можеме, ниту смееме да поддржиме закон кој што е спротивен на Уставот. Законот за употреба на јазиците беше усвоен на синокешната владина седница, а откако ќе се усвои и во собрание, ќе биде доставен до Венецијанската комисија заедно со отворените прашања кои не се дел од него. Комисијата ќе треба да даде мислење за пакетот законски решенија.